Благословено е царството на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови. Во мир на Господа да се помолиме. За вишен мир и за спасение на нашите души на Господа да се помолиме. Господи, помилуј. За мир на целиот свет, за добросостојба на светите Божји цркви и за соединување на сите на Господа да се помолиме. Господи, помилуј. 90-тите години македонската комуна во Торонто стагнираше. Заедницата се прошируваше и имаше need for a church. По години решивме да се направи црква во градот Маркам. Во црквава почнавме со друштво, бевне мал број во 80-тите почетокот, ама почнавме да растиме и кога видовме дека имаме доволен број на македонци тука, решивме да купиме црква. И после друштвото направивме управа. И се зрееше идеја како во северниот дел да дојдеме до наше црковно место. И идејата се прифати, рековме како ќе се вика црквата. имавме две цркви што требаше да бидат. Беше првото дека имаше регистрирана црква Свети Никола во Юнонвил и Свети Димитрија во Скарбор. Дека желбата е преголема во Маркам да биде Свети Димитрија Солунски, рекоа ние ќе ви го дајме името, регистрацијата од Скарбор да дојде во Маркам, а додека Свети Никола од Юнонвил ојде во Скарбор. Во тоа време беше вклучен и поп Стефан. Дојде тука, сакаше да биде поп по Маркам, работеше неуморно со нас, оде по куќите, пари се збираше. Одев по куќите со свештеникот Стефан за дерење на пари. Собравме кај можеме, луѓето дава кој како има, али не остави нашиот македонски народ. На секој куќе му крсте вода јас за благослов на луѓето да подарат пари и да се купи црковно место. Ние сме едни од првите што мислам дека ја разбудивме македонската комуна. Во 90 почнавме прво со мајорот на град Маркам Тони Роман и со помош на Френк Скарпети кој беше депјути мајор тогаш да бараме места во градот Маркам. Имавме неколку шанси да земеме места, но најдобро испадна да го земеме ова место во 92-та година. Ова беше првата лајбрери што беше овде на Маркам. И после ние го купивме беше дејкер. This location was very familiar to me because I grew up in Markham, and this was where the Markham Library was located. And then when we built the new library at Highway 7 and Main Street at the south end, this property was put up for sale by the town of Markham. Obviously, a library is somewhere where many families come to visit. It was part of the history here on Main Street, Markham. Мажот ми беше еден од тие што бараше место да се купи за црква. И јас бев еден селсмен што барав место и дадов неколку пати офери за да се купи и фајнали се успеа за ова место. Жената ни фона назад и ни рече ќе ни одај поевтино пари и така го зедоме таа цена. И купивме школа, ова беше школа. Онерката што беше тука се викаше Шерли Амар. Ме викна настрана така и ми вели сакам нешто да ти кажам. Ми се сона на сон дека ова место ќе постане црква. Значи сонот ќе се исполни на македонскиот народ да ова место постане црква. Ни го продаде наместото и ни даде дури, ми се чини, 5-6 донација. Таа жена
Местото се купе, Daycare Center, Daycare Center, тогаш како сите, мислам, дониравме финансиски да се реализира, да се купи. Поголемо желбата се разви, се најде ова место како Daycare и тука почнаме еден живот. And eventually the church bought it. I was on council and very involved with the rezoning. Мораше да се прават активности дека се прави некаков црковен живот. Јас седов, правев мали служби. At that time, I was participating in various meetings that were taking place to build the church. Most of the meetings took place here. There was all sorts of suggestions how to raise money, and money wasn't something that we didn't have at the time. We all donated what we could. А истото време продававме гараж сел надвор една година, каде нашите луѓе што има отпој ќе работи дома, ги носија, ги дававме и направиме добри пари. Во тоа време владика во канадско-американската епархија беше владиката Кирил. Тој беше човек кој ни ги даде плановите како треба да изградиме црквата. Тој беше првиот човек што ни даде еден план. После тоа се направи камен темелникот. Кога темелите се осветуваа долу, кога се копаше првиот пат, имаше многу народ тука. When the ground was to be broken, somebody suggested that perhaps we should have groundbreaking ceremony. An idea popped in my head that perhaps we should make some shovels and at the same time raise money for the groundbreaking ceremony. So I spoke to my family and we decided to donate the shovels. So I made 3 shovels, one gold-plated, the other one was silver-plated, and the third was bronze-plated. When breaking ceremony was taking place, we raised approximately, I think it was somewhere around $16,000 to $18,000. I'm not quite sure of the exact number now. $300,000 имаше донација само тој ден. Кога се почна темелите црквата, излезе вода долу жива, се тураја темелите секаде, а нон-стоп извор течеше од оздола. Во ќошот на таа страна тука се појави вода, појави втора или трета црква вода во црква што имат, и оттаму сетне излезе онде, кај што е бонарчето. Таа е света вода, каде што се гради црква, ако излезе вода, таа е Божи благослов. Ја освете црквата, темелите, неговото блаженство починатиот Михајло и почна градбата. Изворот остана да биде полека зачуван и кога почна темелите се нагоре, се направи како мало црквичка која ден денес постои и ја гледаме убаво направена и ја посветиме на празникот Балаклија на мајката Света Боројца кој се слави после Велиден во петок. Во тоа време црквата се градеше. We also in my family decided to donate the cupola, but in order to do that I designed it and built it in my garage, and with assistance of some of the people in the committee, we've raised it up. At the same time, I designed and built the stainless steel cross, which stands up now on top of the cupola. После 93-94 година ја изградивме ова наша македонска црква Свети Димитрија Солунски Маркам. После се направи базен надвор, се фрлаше Светиот крст, се направија икони. Откако почна да расти животот, повеќе во црквата имаше голем народ и во 94 година, кога веќе беше дојдено времето црквата да се осветува, неговото блаженство покојниот архиепископот Михаил беше поканет на празникот, рекоме, да биде обележена црквата со благослов, како што беше на камен темелникот, така беше и осветувањето, каде што голем народ дојде. Сите икони беа порачани, овие што се викаат престолните икони на иконостасо, од Ѓорѓо Метнико, како македонски сликар, да ги нацрта. И пред да биде се, ние направивме големо литие околу црквата, пред да бидат поставени на иконостасо, кој го направија Мајк Велиов и Ѓорѓ Велиов, двајцата браќа, и други помошници кои беа, го направиме тогашниот иконостас, каде што служевме долги години, све до 2008 година. Големо сеќавање ми остана кога се осветуваше црквата,
кога беше во првите служби што се држа пред црквата да се освети. И тогаш кога објектот беше завршен, ако внатре иконите не беа исцртани, значи наоѓавме на духовност, на смиреност во заедницата. Свет Димитрија Солунски како црква пораснуваше се почна редовните служби низ целата година да течат. До 99 година бев тука, после ме замени од Трајко. When I first came, that was 1998 in fall, in September. The church didn't look like it looks now. I remember the excitement of the people that we're going to finish what needs to be finished. We're going to make this a house of worship, a house of God. If God doesn't build the house, the builders labor in vain. So I believe even this church or house of God, it's built by the grace of God. God brought me in this church at a time when I didn't even think I would be asked to come to this church. I believe that was the grace of God. If we have to mention everybody who helped, I think it's even impossible, but some people helped more than others. Some people did less by their ability. In the gospel, we have a story when Jesus saw a lady, I can say in our terms today, she put pennies in the basket when they were collecting in church. And he said this lady gave the most than anybody. That was why? Because that's all she had. She gave everything she had. So to measure by who gave how much, God knows. Сакам да кажам, кога почнавме тука да работиме, женската секција се состоеше прво од 30 на жени, после 50, после 70 и нагоре. Се работеше толку сложно, што ние кој ќе правевме базари, кој ќе правевме банкети, масите на благите, на зелници беа многу големи. Well, first of all, I just want to congratulate the early pioneers. And I want to say, thank you to them, because without that, this church would not be here. Having a vision, having a dream, working so hard to make that happen, that is a tribute to everyone that was involved in those early days. When someone has a vision, when someone has a dream, and you work hard for it and the community gets behind it, it can happen. And I'm glad that I, played a small part of the journey to have this church here on Main Street, Markham. Честит юбилей на нашата црква, дојде да учиме македонски и во следните 30 години. Отче наш, кој си на небесата, нека се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Хлебот наш нашиот дај ни го денес и прости ги греховите наши, како што ние ги простеваме на нашите должници и не проведи во искушение, но ги избави од лукавиот. Амин. If you don't bring a child to church for 1 week, that's like a month. If you don't bring him for a month, it's like a year. Parents are found to bring their children to church. People who did bring their children to Sunday schools, to be altar boys, those kids sooner or later going to come. Some spark is going to land in their heart, in their mind. They going to have in their mind that they have somewhere to go. My stress is parents, you have young children, bring them to church. I feel like this is my church, my second home, where we can speak Macedonian, we can teach our kids the values of the Macedonian culture, religion. They should start very young to bring the kids here, because I think the kids can even socialize and build a strong Macedonian community. That's the only way. Младите деца треба да му дајме све што требите овде, дајте му на младите деца помагаат.
Без црквата немаш ни потекло. Црквата не обединува овдека. Сите што се родени тука, деца од родители македонци, да се уклучат во црквите и да ги носат децата да учат македонски јазик. Црквата е за народо, за младите. Младите треба да се грижат за црквата, because ние остареме. Младите малце повеќе да ја почитуваат црквата и да прават нешто поќе него ние што направивме. Оти црквата ни е местото за сите. Малце децата треба да ги насочиш кога се уште помали, да почнат да се научуваат на тој начин на живење. Да слушнеме малце религија, да слушнеме малце Библија, да запознаеме некои пријатели, да поддржуваме црквата, ако му треба нешто помош да помогнеме. И на тој начин, ако ги ставиме деца малце бидат поактивни во црквата, ќе почнат самите да идат. Да ги задржиме нашите традиции, да ги задржиме нашите младинци, да идат, да учат македонски јазик, да идат во црквата. На мене Свети Димитрија многу ми важи, оти Свети Димитрија, и кој што е името Солунски, таа е на црква во Солун, и нас тоа не интересува името што го носи Свети Димитрија Солунски. За мене лично и за мојата фамилија ми е духовен дом. Со изградбата на оваа македонска црква ми е многу мило кога дојдам во да видам дека идет македонски народ и сите млади и постари луѓе, имаме место каде да се собериме. Ние тога и кога почнавме бевме сите млади, кои денески сите сме пензионери. И ова црква сега нас не збира скоро секој ден да не одиме по други места, си идеме тука. Нема поубаво ништо од ова што го направивме. Имам порака до понатамошните управи да работа сложно и да станат и тие како ние првите што станавме, не само управа на црквата, него станавме и како фамилија. 30 години си направиме друштво преубаво, значи црквата не собра. Ние кога почнавме со црквава, па ќе се вратам назад, не се познававме. Сите се разпознавме тогаш. Сега се направивме фамилија. Сите сме големи пријатели, заедно сме секогаш и да останеме така и така да и продолжиме и со младата генерација да живеат заедно и да се слагаат и сите да работаат за црквата, за религијата наша и за својот народ. Заедницата да биде посилна кога сите се поддржуваме едни со други. Нема секогаш да имаме еднакво мислење, да екзистираме и секогаш да си подаваме рака едни со други. I know that life is really busy. Everybody has different activities, responsibilities, but at the core of it all, it's so important to be involved in any way, even if it is going to banquets or Sunday service. I would say be involved in any way that you can. It's important for us to continue to be a strong Macedonian Christian community. Апелирам македонскиот народ да се работе, да биде здрав и жив и да се сложва и да се сака еден со друг, да има голем респект помеѓу нив. И колку може од срце секој да помогне, најдобро да речено и од Господ, да помогнеш на народ. No matter who it is in this church, we all have done something. Some people did something more, something less, but we all have to recognize ourselves and know that nobody can do it by themselves. So I'm very grateful to all the people. I have found many friends and work with all of them, and I still do. Мојата порака е секој да се сака, што идеме во црквата, да не се одделваме, ние идеме за едно нешто, сите за црквата, да работиме заеднички, а најважно е да се сакаме еден со друг, да се поштоваме колку што можеме. Бидете поагилни во секоја работа, бидете поактивни во црквите, помагајте, чувајте ја верата, помагајте си, сакајте се меѓу себе, само така можеме да успееме како македонци. Треба да веруваме првин во себе, да веруваме во црквата дека
Црквата има моќ и сила да ни отвори врати кога нас ни е најтешко. Имаме на обврска во недела да дојдам. Немам нешто подобро за Свети Димитрија, душата си давам. Свети Димитрија, срцето тука ми е. Работавме, придонесувавме, градевме и направивме. Ние работевме со голема верба од македонскиот народ. Станавме како екзампл на другите цркви. Направена за многу кратко време. И се знае дека едина црква во рекордно време направена во Торонто и во Канада, сака да признаат, али не е Маркам. Свети Димитрија. Народот стекна поверење во нас, сите пари дава, сите сака да се направи црква и навистина еве денески може да видите дека стана ова црква се направи. And what's interesting now, 30 years that the church has been here, this church has actually become a landmark on Main Street, Markham. And it's wonderful, and it's just has fit into the Main Street so well. And the beautiful frescoes and the church inside is truly an inspirational place, not only for the Macedonian community, but for people of all backgrounds. Love God with all your heart, all your mind, all your strength, and love your neighbor as yourself. I would like to finish with that, yeah. Благословено е царството на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во сите векови.